32 текстилни работнички добија обештетување во вкупен износ од 42.000 евра од два странски брендови, бидејќи беа избркани од конфекцијата во која што работеа, не добија отпремнини К15. Една бремена жена не го оствари правото на породилно отсуство. Ова е прв ваков случај во земјата, но и на Балканот, што на поттикне и ова утро во Македонија наутро гласно да говориме за работничките права, но и одбраната на истите се разбира. Кристина Ампева од Сдруженијето Гласен текстилец ние во студиото 3 на Македонската телевизија. Добро утро, Кристина, и добре ни дојдовте. Добро утро, Кристина, ви благодарам на поканата. Огромна победа, да кажам, извојувавте изминатиот месец по основ на работнички права, нешто што како пример е уникатен за целиот Балкан. Па да, исто, горди сме на овој успех. Мислам, не сме горди поради тоа што нели моравме да одиме надвор од границите на Македонија, него повише би сакале нели тука да си ги остварат своите права, меѓутоа да, ово е еден уникатен пример дека ете постои општествена одговорност кај тие компании, кај тие брендови за кои што работиме како македонски компании, така да иако 70% од исплатата, морам да кажам, иако 70% се само од исплатени од побарувањата, сепак продолжуваат преговорите и со останатите два бренда, се со цел да има 100% надомесна направената штета на работниците. И за да им појасниме на нашите гледачи, по кој основ се злоупотребени правата на работничките? Па конкретно еве во овој случај, тоа што вообичаено се случува, овде се побаруваат 3 плати, годишен одмор, исплата на регрес за годишен одмор или попознато кај нас како К15 и воедно направена е и проценка на настаната штета со тоа што на бремена работничка и беше ускратено правото на платено породилно отсуство. Прв ваков случај исто и опремнина, морам да кажам, значи тоа се откази кои што се случуваат поради деловни причини на работодавачот, во случајот се исплаќа согласно стажот на работничките, така да голем дел од исплатата се однесуваше токму на опремнените. Прв ваков случај во Македонија, уникатен и на Балканот, каде што генерално се наоѓаат фирмите кои што шијат за странски модни брендови. Велите, ова укажува дека европските брендови се општествено одговорни за разлика од компаниите кои работат во нивниот синџир на производство и дека од друга страна македонските работодавачи кои работат за странски компании не се недопирливи и при вакви случаи може да се соочат со штетни последици. Па да, видете, тие не сакаат странските брендови, кои што имаме подпишано, нели дека не смееме да споменуваме кои се, што се и како се. Меѓутоа, еве исплатија, два од нив исплатија 70% и општествена одговорност некаде во Европа, значи нешто не е како кај нас. Апсолутно, да. Што се случува? Да, најчесто тие се откажуваат од производството во тие компании, или го намалуваат производството и пробуваат да прибегнат во друга компанија која што ги почитува работничките права. Значи, сме во контакт со такви организации, сме во контакт со брендови, така да мислам дека ово е една позитивна пракса и за нив и за нас, како нели, како здруженија, како мрежи кои што се залагаат за работнички права и за брендовите. Велите, продолжувате со ваквите пракси на интернационално застапување на работниците кои што работат во странски брендови. Каква е ситуацијата во моментов? Има ли нови пријави и на што најмногу се однесуваат? Па видите, постојано има пријави, затоа е и основано, нели, Гласен текстилец, пошто јас како текстилна работничка сум ги осетила тие прекршувања на моите права, ниски плати и слично. Така да во континуитет ние се соочуваме со одредени проблеми, затоа нели лобиравме и за покачување на плата, лобираме дуја па и постојано укажуваме дека имаме се уште исплата под гарантираниот минималец, законски загарантираниот минималец. Имаме судски постапки кои што се однесуваат токму на неисплатени плати, на доместици од плата за прекувремена работа и слично. Сега моментално сме концентрирани повише кон германското законодавство и да видиме како ние да прибегнеме, односно да го усогласиме нашето законодавство со европското. И во конкретниот случај, бидејќи имаме премногу пријави за неисплатена прекувремена работа, работа за празники и работа во ден на неделен одмор. Истото ни беше спорно. Исто неделен работен ден, најмногу ни е проблемот на нас како здружение и на работниците име. Не дека ние сме против прекувремени работи, не дека ние сме против
да се работи во недела. Меѓутоа истото треба да биде евидентирано и треба да биде платено. Во овој случај ние имаме само сива економија, не е исплатен доволен труд на работниците и затоа моментално правиме некоја анализа со германското законодавство за работно време, како таму се евидентираат часовите, а не се бришат. Повторно ќе речам, тука е филозофијата и до системот како се грижи за да ги заштити работниците и фирмите кои што сакаат да си ги задржат вработените. И после кај нас се чудат зошто се иселували, зошто немале работоспособно население. Поради тоа што 30 години не се научивме да си ги почитуваме законите и да си ги цениме работниците. И сега дел од компаниите кои што се алки на големите синџири работат овде, да речеме по некој основ ги злоупотребуваат правата на работниците. И сега се поставува прашањето како фирмите кои што се наоѓаат во странство, значи главната фирма, знае или не знае за овие злоупотреби, свесно или несвесно ова се прави? Тоа е интересното во целиот случај, да не бевме тие што сме. Мислам, во Македонија не сметаат за некоја си мала организација што се бави со работнички права, некаде таму во Штип, во источниот регион, збори за текстилни работници, не даваме бесплатна правна помош на сите од приватниот сектор, веќе дури имавме иницијатива и за градежните работници во однос на проектот Бехталенка и слично. Зошто ова го успеавме да го направиме, бидејќи некаде во Европа нашите партнери, организации, синдикати, многу поголеми од нас, многу помоќни од нас, ние сме дел од тие мрежи и истите се запознаени преку нас, например, што се случува во Македонија. Имате и во Србија организација која што им кажува што се случува во Србија или во Албанија или било каде на Балканот. Така да тие мрежи што се таму во тие европски земји, посебно во Германија, таа мрежа ми е некако најактивна, лобираат за брендовите да дознаат, ги контактираат, имаат нивни мејлови, знаат како да се приближат и тоа е тоа што го прават. И овие фирми ги има, да речеме, секаде на, може би не секаде, но ги има на Балканот, во една, две, три земји. Имате координација на регионално ниво, како па тука се однесуваат работодавачите во однос на работничките права? Горе-доле секаде отприлика сме исти, со минималната плата сме исти, со привлекување на странски инвестиции сме исти, некаква трка кон дното. Меѓутоа, сега има проблем на целиот Балкан со работна сила. За тоа ќе говориме, да. Така да се прибегнува сега и кон други, нели, како што кажа, и ќе разговараме и понатаму. Меѓутоа, горе-доле ситуацијата е секаде иста на Балкан. И затоа е битна и таа регионална соработка меѓу нас како организации и синдикати. За жал, ние сме само две организации од Македонија, од другите земји се синдикати заедно со организации заедно се борат за работничките права. Коригирајте ме ако грешам, како никогаш досега јавно се говори за работничките права и одбраната на истите. Колку јавното говорење, да речеме, и поддршката на медиумите игра важна улога во целата оваа приказна и колку јавното говорење прави свој виден притисок и на правосудниот систем? На правосудниот систем мислам дека не. Зошто може да го спомнеме случајот со Кавадарци. Меѓутоа, ептен сум благодарна и како жена која што работела во тој сектор и како активистка и како дел од Гласен текстилец, сум ви благодарна на сите вас како медиуми, како новинари и новинарки за поддршката што ние давате низ годините. Мислам дека благодарение на вас го правиме овој притисок што го правиме, сега не може да ни избегнат. Мислам, порано беше потешко и ако сме отштипнели, меѓутоа, благодарност од Гласен текстилец, од работниците кои што, да не сте вие, немаше да се знае за овие проблеми, немаше да се разговара толку за овие проблеми, немаше да биде никаде во јавниот дискурс проблемот со работничките права, така да не сте вие, мислам дека многу потешко ќе водеше оваа борба. Заедно сме генерално во сите приказни. Ако сакаме успех, мора да соработуваме. Сакам малку да проговориме и за недостатокот на работна сила. Тоа всушност беше темата со која што го почнавме денешното издание на Македонија наутро. Имавме информација дека досега се издадени околу 3000 дозволи за странски работници, додека нашите одат на привремена работа во странство. Велите, ова не е одржливо решение, туку обид да се намали платата на работниците. Тоа го кажавте пред неколку месеци овде во Македонија наутро. Се уште сте на истиот став? Се уште сум на истиот став. Зошто? Поради тоа што знаете дека до 2017 платата конкретно на текстилните работнички беше 9000 со, ако направат
ако ја извршат нормата која што им е поставена од менаџерите, од шефици и слично. А за останатите плата беше 10.000, тоа беше првата победа нели на Уставен суд да ја поништиме таа норма од Законот за минимална плата. Меѓутоа, еве сега, од 9.000 денара качана е платата на 21.000 денара. И тоа им доаѓа премногу. И сега на место заедно да лобираме со работодавачите да прибегнеме кон некои програми кои што се одржливи како би се навистина покачала платата. И доста тоа се прави веќе како политичко, нели, покачување владата да ви каже вие мора да покачите плата. Во 2017 тоа мораше да биде политичка одлука, меѓутоа сега да субвенционирате вие минимална плата како држава, мислам не ја гледам логиката. И постојано зборев и од 2020. Луѓе, дајте да видиме што се случува со оваа програма Европа сега во Црна Гора. Како таму им се качи платата од 500 на 750 евра просек. Како се покачи од 220 на 450 минималецот. Дајте да ги видиме слабите и јаките страни на таа програма. Горе-доле ние сме тука исти како држави. Дајте да видиме како може така да се покачи платата. Да се намалат даноци за најниски платени работници и слично. Дури вчера читам дека Ангел Димитров од Организација на работодавачи сега го спомнува тоа. Не, веќе е касно. Мислам, не дека е касно, меѓутоа кога вака прибегнувате кон ајде нека се исалат нашите, ние ќе донесуваме од Непал, од Бангладеш, мислам, веќе ние не сме Бангладеш на Балканот, него сака да направат Конго на Балканот. И пак ја го споменам тоа последно гостување во утринската програма, кога споменавте дека се во ова е последица на долгогодишната незаинтересираност на работодавачите да ги задржат нашите работници во земјата и да речеме во периодот на пандемија, кога требаше да се грижиме едни за други, најмногу се отпушта работници и се намалуваа плати. Иако имаше помош од државата, повторно 6 пакета на економски мерки, кои што 99% одеа кон приватните компании. И кон странски, и кон домашни. За возврат видовме дека не се почитуваа условите кои што беа дадени за да ги земете тие финанси, односно да исплаќате минимална плата и да го задржите бројот на вработени. Воопшто не се почитува, иако има кривични пријави. Повторно ќе речем за она незаинтересираност да се заштити домашниот народниот буџет, државната каса. Иако 3 години после тоа основно јавно обвинителство не покренува апсолутно никакви истраги, не работи воопшто, иако имавме во време на вонредна состојба крадење на државни пари од дел од компаниите. Исто не можам да генерализирам и да кажам дека сите работодавачи се исти. Не, ние работиме со добар дел на компании, мислам мал број се, меѓутоа позитивни примери, со нив треба да работиме и со нив да дигаме јавна свест и да соработуваме, да работиме на политики кои што немаат апсолутно никаков проблем да најдат работници. Бидејќи тие никогаш не чекаат државата да им покачи плата за тие да ја покачат платата. Едноставно секој пат покачува плата над минималната. Да ги споминеме и тие позитивни примери. Морам да ги спомнам. Иако се малце морам да ги спомнам, тие се светли примери со кои што соработам, од кои што многу учам, верувајте ми, бидејќи јас ја застапувам работничката страна, меѓутоа треба да се слушнат и работодавачите. Не сме ние во време на социјализам и тука да имаме работничко самоуправување, не дека тоа е лошо, меѓутоа друга тема на муавет. Соработувам со нив, се интересирам, ги прашувам, баш еве сега ќе имаме еден настан кој што ќе го правиме 7 година поред во октомври од 5 до 7 текстилијада, на кој што тие 3 дена ќе ни дојдат од Борос, текстилен град во Шведска, нешто пандан на Штип, каде што ќе ни дојдат големи брендови, ќе ни дојдат локална самоуправа и слично, ќе видиме кои све не. Меѓутоа, тие брендови ќе дојдат за да се запознаат со македонските компании. Ќе ги следиме. Како и секоја година, ги следите, така да кои се заклучоците од таму. Да. Ја споминавте минималната плата во неколку наврати од март 20.175 денари, ги почитуваат ли работодавачите правилата на игра? Не. Еве сега моментално имам случај во Пробиштеп каде што 2,5 месеци не е исплатена никаква плата, а не пак минимална. И имаме случаи каде што ни системот на Управа за јавни приходи си минат 100 денара мапин. Знаете за случајот 2 денара во Штип порано. Меѓутоа истото тоа си се провлекува со години. И зошто сме гласни? Заради тоа што
Не можете вие можете да покачите платата и на 1000 евра ако сакате, доколку системот на вас ви дозволува вакви срамни исплати кон работниците, или се соочуваат со некои ситни камати и пенали работодавачите кои што 2 месеца не пуштиле плата. И па еве да ги прашам тие директори на институции, тие административци и слично, дали може да издржат 2,5 месеца без плата. Во време на една ваква инфлација, во време на една ваква состојба каква што имаме. Значи, криза сериозна. 2,5 месеца вие да немате плата. И каде е системот на државата? Тука да ги заштите работниците. После прашуваат зошто сме одале да лобираме ке брендовите да ги исплатат плате. А каде да лобираме? Во македонското судство? Во македонските институции? Па реагиравме. Што е направено од тоа? Освен еднаш што докажавме еве лажен стечај. Меѓутоа повторно не можеме да ги наплатиме парите од судот. Кога ви се провлекува таков еден проблем со години, мене би ми било срам да се појавам на телевизија. На почетокот на годината, меѓу другото, ја спомнавте и темата за колективните договори и правата на работниците кои тие ги уредуваат, па и најавивте реакција со правни експерти, иницијатива пред Уставен суд. Имаме ли некоја новост, нешто? За жал, да, направена е анализа, сето тоа каде што ги гледавме колективните договори од разни гранки, дали се тоа индустрија, дали е тоа администрација, каде што гледавме дека од 95-та па наваму, значи цело време се уназадувани правата на работниците. Независно од тоа каде се, дали се во јавен, дали се во приватен сектор. И гледавме тие некои коментари да ги ставиме заедно со неправилностите што ги гледаме секојдневно во нашето работење и во пријавите, да ги минимизираме со преку новиот закон за работни односи, кој што еве се готви од 2018 и уште го нема никаде на повидок. Меѓутоа, иницијативите кои што се однесуваат се конкретно за дека работници од јавен сектор претежно, иако не сакаат да членуваат во одреден синдикат, сепак се приморани да плаќаат членарина, иако сакаат да излезат, или па не можат да се очленат, што е малце нефер од страна на одредени гранкови синдикати во државата, да ги приморувате работниците и да им вадите од платата да вадите членарина за неќе да бидат дел од вашиот синдикат. Не е фер да ги задржувате и да плаќаат синдикална членарина во повеќе синдикати и едноставно да се вадите цело време на некаква си репрезентативност и да ги уназадувате работничките права. Токму тоа се и од повеќе анализи, од повеќе примери, затоа дававме и соодветни препораки до Министерство за труд и социјала и до новата министерка за труд и социјала, за во новиот закон тие работи да ги елиминираме, меѓутоа да, мора да има иницијатива и Уставен суд, еве, трета иницијатива, тој ќе биде нагласен текстилец. Сакавме само да помине цела оваа работа со исплатата од брендовите, па за да ги почнеме тие постапки пред Уставен суд. Мислам дека работниците се ставени во незавидна положба да плаќаат членарина за услуга која што не ја користат и по неколку години, замислете. Многу теми, многу проблеми чекаат на решение, но наша задача е да зборуваме гласно за нив, па можеби ќе ги поместиме работите. Последно прашање пред крајот на денешниот разговор. Како да ги поттикнеме, Кристина, како да иницираме добра волја кај работодавачите на поголема почит кон своите работници, од кои што реално и зависат? Па видете, во почетокот кога се појавивме, ние зборевме за враќање на дел од плата назад на работодавачот. Зборевме за многу примери, екстремни примери, кои што еве сега ги гледаме дека ги нема или се епте намалени. Во тоа време Организација на работодавачи велеше дека лажеме. После ми испадна дека не лажеме. Па, кога се покачуваше платата, рековме не е воа начин, па сега изгледа дека требало сепак да го послушаат нашиот начин. Што правиме ние? Не сакаме да бидеме непријатели. Значи, мораме тука да имаме соработка. Меѓутоа, ако мислат дека со непочитување, со кршење на правата на работниците, мнозинството од нив, морам да кажам, дека со тоа што ќе си оди македонскиот работник од државата и дека ќе донесат од Бангладеш, од Непал и слично, дека ќе поправат економијата, не. За конкретни индустрии си требаше стратегија многу поодамна. Си треба почитување на работничките права и си треба модернизација и автоматизација. Оти кога ќе слушнете, следниот пат кога ќе слушнете дека се жала дека немаат продуктивност, треба да ги прашаме едноставно
А како сметате дека таа продуктивност треба да има? Еве конкретно во текстилна индустрија, ако се уште работите од машините од Македонка и Јастиво некогашни. Значи нема модернизација на производството. Како сакаат да имаат не знам, поголема продуктивност или слично. Мислам, многу работи кои што еве ние се обидуваме да ги повикуваме, се обидуваме нели да имаме социјален диалог, меѓутоа не знам, како на крајот излава дека сме биле во право, меѓутоа тоа доцни по неколку години на никого не прават услуга, бидејќи работите се во нивни раци, тие може да го подобрат тоа. Ако барем на една од темите за која што продискутиравме ово утро, во следното гостување имаме позитивно предвижување, сме завршиле работа. Барем една тема. Па се надевам дека ќе имаме повеќе позитивни примери на работодавачи од било кој сектор и се надевам дека ќе успееме да ги добиеме тие 30% за останатите работнички, дека ќе имаме некаква позитивна пресуда за работничките од Сони од Кавадарци, кои што сега чекаме во скопска апелација како ќе биде тоа. И тоа е од прилик иницијативите на Уставен, правна помош која што постојано ја даваме. Се надевам дека ќе имаме и успешна текстилијада се со цел да донесеме повеќе шведски брендови овде и да се запознаат со македонските компании. Медиумската поддршка имате. Благодарам, Кристина. Благодарам за поканата, ви благодарам за поддршката сиве оваа години и убаво е прв пат да се гостува во македонска телевизија. Драго ми е ако беше така, благодарам уште еднаш.